ние бараме да има континуитет здравството во Република Македонија и да има квалитетно примарно здравство кое што ќе се унапредува, не да се бави со администрација и со харти. Значи, покрај сите овие активности, најкруцијално барање ни е пациентите да бидат на пазл, значи да се промени еден член од Законот за здравствена заштита, каде што до сега гласеше пациентот бира матичен доктор, значи пациентот да бира амбуланта во кој што тие доктори кои што ќе работат, тој каде му одговара, значи дали е прва или втора смена или два тројца, значи независно ќе има континуитет на здравствената услуга. До сега, како ако си замине второ вработен доктор, финансиски се уништуваше пазалото. Не смееме веќе да размислуваме на тој начин, мора да гледаме авангардно и да се прифаќаат нештата и да можеме ние како собственици, кога ќе дојде млад доктор, да му дадеме веднаш квалитетна плата, а не само да се бавиме со префрлање на пациенти. А тоа е едно од круцијалните барања, значи пациенти и лиценца за работа во мрежа да биде на ПЗУ. И за тој член исто и во Закон за здравствена заштита треба да се промени. Бидејќи до сега, ако починеше собственикот, огромен број на вработени во ПЗУ-ата остануваа на улица. Предлог кој што сме го дали уште пред 2 години беше да има групирање на докторите, заради тоа што може да се случи доктори да се разболи, да има полесно движење хоризонтала и вертикала на здравствените кадри општо во Република Македонија, бидејќи има огромен број на региони каде што недостигаат кадри стручни и матични доктори, така да беше предлог, ајде некако, нели еве да вложиме максимум од тоа, но да може некако да растат и платите, да може ние како примарци да ги наградиме нашите вработени и да почнеме веќе да разговараме наместо за кадри, за стимулации, за подобрување на здравството во Република Македонија. Така да предлогот му се допадна на министерот, каде што амбуланти кои што имаат по 2 доктори, независно од луѓе кои што сакаат во сето ова активност да се вклучат, да може по 5 амбуланти да се групираат, да речеме 4 дена работите тука, 5-тиот ден да отидете на некој пункт, да ги услужите тие луѓе, наместо тие луѓе да идат до градот. Така да тоа беа нашите идеи кои што му се допаднаа на министерот и на директорот на фондот. Натака и за деталите, се уште правните сектори на фондот и на Министерство за здравство ќе работат на деталите заедно со луѓе од Сдруженијето.